много активни. Продолжуваме со емисијата, да потсетам, мои гости се Алберт Буслиу и Сашо Тасевски. Господа, би сакала сега да ја промениме малку темата, да поразговараме она што е исто така актуелно, тоа се изборите кај соседите во Бугарија, вчера се одржа. Може би за изненадување, Бојко Борисов повторно се врати на врвот по освоени гласови. Тоа е истиот поранешен премиер кој што го подпиша договорот за добрососедство. Тасевски, ке ни станат добри соседи бугарите или ке гледаме реприза на сите сопки кои што досега ги видовме од нив? Мислам, ке гледаме сопки, мислам кој да беше, а поготоа што овој пат мислам дека Борисов без разлика на сите тама што се политички затегања, пресметки и така натаму, дека сепак ќе формира влада, затоа што он, ако се сеќавате пред неколку години која сам си поднесе оставка, нешто тогаш беше со да, ки остави се, тргна на страна, овие се излупаа меѓу себе по некој месец, не можеа да се договорат, правеа влада, не направеа влада, па направеа влада, тоа не функционираше, он пак си се врати на власт и остана не знам колку години. Истото сега го направи, джентлменски им се повлече кој изгуби, ги остави еве колку година, година и пол, па не успеа ништо да направат, еве го пак ќе се врати. Нема, тоа е, како да ви кажам, исто биг деди у бугарската политика. Едноставно, мислам дека е без конкуренција тамо. Муслиу, Борисов или Петков, кој покажува покажа досега поевропски политики спрема Македонија? Види, они се политичари со различни теми. Например, Петков дојде на власт или пораката која он промовира е борба против корупција, права, значи, добро, но доволно време беше права на начело на владата, имавме време или да видиме и од него. Мислам, само да ги опишам као профили, а кај Борисов имате стабилност, ефективност, значи може да се справи со работите, и тука е дилемата, затоа се они и блиску. Борисов води затоа што реално луѓето се уплашени и од енергетската криза, војната во Украина, значи сепак е таму поблиску и мислам дека тоа му ја дава таа предност. Во однос на нас, мислам дека работите малце ќе се стивнат, затоа што сите здраворазумни и во Бугарија знаат дека кампањата која се водеше таму, а која ја започна Каракачанов, иако се дешаваше за време на владата на Борисов, сепак промоторот на таа идеологија, на таа теорија беа тие кои беа од страна на Каракачанов, затоа таа работа и не беше тема во при бугарските избори. Значи Македонија не беше тема. Мислам дека само претставувачот Радев даде една изјава за Македонија и тоа прашан од наш новинар. Од друга страна, замислите да беше ова пред година и пол, да се случише тоа што се случи во стадионот, тоа ќе беше хит тема во Бугарија, тоа со бугарската химна и со свиркањата, а тоа сепак помина релативно незабележано за време на изборна кампања. Така да по мене тоа се сигнали дека ќе се намали малце интензитетот. Добро, пак има реакција, не дека остана имуни на тоа што се институционални реакции, ама не беше делот од кампањата, каде ќе се препукува кој ќе биде најоштар или најригорозен кон Македонија. Не беше главна тема. Да. Така да, по мене тоа се сигнали дека, да го поврзам со тоа што го кажав на крај, сите здраворазумни политичари таму знаат дека малце се забегаа со притисокот кој правеа и наративот кој го користеа, и самото ретерирање нивно беше преку тој заклучокот на нивниот парламент. Ако ги успоредите двата заклучока на бугарскиот парламент, првиот и вториот, колку год да имат заеднички нишки, тие не се исти. Вториот му дава можност на политичкиот естаблишмент да влезе во некоја помирна фаза. И второ, да не забравиме дека Борисов беше тој кои пред изборите, значи кога бугарскиот парламент најави дека ќе донесе заклучок за овозможување на гласање на преговарачката рамка со Македонија, кој рече дека треба тоа да се направи. Така да верувам дека во идниот период ќе имаме малце по умерени или да кажам по не екстремни ставови од бугарската страна во однос на Македонија. Мислам дека сериозно заклучиле дека само добрососедски и пријателски односи со Македонија се тие кои можат и нив да им помогнат. Ке видиме времето ке покажа. Мислам дека е тоа премногу да го очекуваме од нив. Тоа е еден наратив кој што постои повеќе од 120 години, кој што они го тераат со поголем или со помал интензитет. Појавноста на
тој нивни наратив, на таа нивна агресивна акција за или план за бугаризација, асимилација на македонците ќе продолжи. Појавно, може би тоа ќе се стиша малце, но реално тие имаат искусна надворешна политика, тука се многу моќни, да не се зафркаваме, и тие може само да најдат други модуси како тој притисок да го зголема директно на нашите политичари, на нашето општество, и тоа гледаме дека го прават. И во оваа држава со таа постојани провокации, отворање на клубови кои што носат имиња на фашистички колаборационисти и така натаму и така натаму, не престануваат нивните жалби и поплаки на кон Европската унија, кон светската европската јавност, дека ние сме тие кои што ги мразиме, дека ние сме тие кои што го измисливме говорот на омраза против бугарите. Постојано, еве сега во последно време, ако сме више кај некои индикации, гледаме дека уште пред изборите повторно почна во јавноста да се појавува таа Захариева, која што беше министер за надворешни, повторно со анти македонски пораки против македонството, против народот, едни колониалистички пораки праќаше преку медиуми, што значи, ова беше пред изборите, значи пред да ги знаеме резултатите, што значи една иста гарнитура се враќа на власт. Бојко Борисов е, да кажам, голем факман, он може тоа добро да го менаджира, само да не биде толку видливо, но генерално нема ништо да се смени кон нас. Споменавте отворање на бугарски здруженија, еве за овој петок е најавено отворање на нов бугарски културен клуб, како што тие го нарекуваат, овој пат во Охрид, со име Цар Борис III. Тасевски, дали вие верувате дека овој ден е случајно избран само 3-4 дена пред 11. октомври, денот на востанието? Како што, впрочем, тврди и председателот на ова здружение, дека нема никаква врска со периодот. Значи, тој план Бугарија го тера многу сериозно. Како кажам, ајде, тој план на бугаризација, нели, на македонците, ако можам така да се изразам. Го тера многу сериозно. Како мислите, бугаризација на македонците со бугарски клуб во... Значи, тоа не е бугарски, тоа не е бугарски клуб за ширење на пријателство, тоа е бугарски клуб за ширење на антимакедонска пропаганда, да се разбереме. И со самото тоа што некој дава име на некој соработник на фашистичкиот на нацистите или на било кој, да привлече симпатија кај македонците. Не, тоа што нема да привлече, нема да привлече, него друго сакам да кажам. Самиот ревизионизам што се јавува сега кај нас, што никој го аминува од политичките елити кои што се на власт, е многу опасен. А ако ти почнуваш да ги, како да кажам, да ги рехабилитираш оние кои што биле во докажани во историјата, дека биле колаборационисти на Павелич, на Хитлер, на не знам кој, на вама, на тамо, значи праќаш прво многу, многу опасна порака и почнуваш да правиш нешто што е опасно за, едноставно кажано, за безбедност и стабилност на оваа држава, на ова општество. Тоа се случуваше на многу места, не само во сега што почна во Македонија. Тоа почна да се случува во Украина многу засилено, многу заострено после Мајдан, после таа условно кажано во наводници револуција. Почна да се ревизионира историјата, некој што до тогаш нема никаква во општеството украинско, кој што беа тргнати на страна, стајани под мраз, како Бандера, како тие негови соработници, одеднаш добија своји улици, свој плоштади, свој булевари, имињата, нели, по нив. Значи, и на крај тоа доведе до тоа што тоа, нели, 2017, 18, 19, да се донесат закони со кои што, нели, се забрани одредени проруски партии, се забрани руски јазик да се изучува, се забранија некои руски лектири во училиштата и така натаму, и така натаму, и дојде до ова што дојде, ќе го коментираме, се надевам, после. Ова исто се случува и во другите држави во Европска унија, тој, како да кажам, подем на ревизија на, ај сега да кажам, на тие ултрадесничарски херои порано што биле, нели, сметани како предавници, како не знам што, и нормално се засилува сегде ултрадесничарското движење у некои специфични земји кои што порано биле и такако кокетирали и биле директно фашистички или нацистички. Еве во Италија гледаме, во Германија како се заостро тоа, во скандинавските земји како се појавува десничарски, како во Франција се повеќе и повеќе на сила добивале пени тие ултрадесничарски движења и така натаму. Што значи, може, извини, само што значи,
Ова е многу голем преседан што се дозволува, не знам од која причина, и може би знам, ама сега на тоа треба цела емисија да се посвети, кое што може страотно да дестабилизира Европа. Муслиу, каква реакција очекувате од одговорните надлежните институции во однос на ова, со оглед на тоа што нели се крои еден таков закон, има активно, мислам дека работат и работни групи нели за закон за здруженија, конкретно да, за имињата, што ќе може, што не може да регистрираат. Да подсетам дека и еврејската заедница вчера најави кривична пријава да, за отворањето на овој клуб, со оглед на тоа што се нели се поврзува со цар Борис Трети, со депортацијата на евреите. На еврејската заедница е да поднесе кривична пријава. Него само нешто да разјасним. Значи, суштината, темелите на Европската унија се засновани на антифашизмот и антинацизмот. И тие, тоа е суштината. Дури десничарските партии во Европа повише промовираат национализам, например, Лепене повише за осамостајување, нешто што се случи со Брекзитот, а не глорифицирање на нацистичките и фашистичките идоли. Значи тоа е еска италијан. Да, да, се сложувам. Значи не е кај ни дека они го глорифицираат. Така да по мене било кое глорифицирање на докажани нацисти или соработници на нацистичката теорија и филозофија е штетно за тој кој го прави тоа. Така да мислам дека поштетно е за бугарите да промовираат соработник на Хитлер или бар, ако ништо друго, некој кој го идеолизира Хитлера, отколку што би не правило штета нам. Тоа е за нив е срамно. Значи, во Европа може германци да станат и да го промовираат Хитлер, тоа би било срамно за тие германци. Затоа Германија е многу внимателна која промовира такви теории или такви цели. Така да, што ќе направат властите, не знам како е тоа регулирано по закон. Закон за здружување е дел од меѓународните стандарди, тоа мора да го овозможите. Како тоа кореспондира со името, со имињата, не знам. Реално, како тоа право се регулира. Дека е провокација, реално е провокација. За еврејската заедница, дополнителна провокација е тоа. Така да, тоа треба тие да го мислат кои провоцира. Значи, не е на ним на чест тоа да го прават. Може милион бугарски интелектуалци да ги изберат и нивно име да стават, така да мислам дека тоа е погрешен стратешки потез на тие кои тоа го прават. Штетно, повеќе е за нив, за нас е провокативно. Значи, штетата треба да се издвои од провокацијата. Се надам дека граѓаните нема да подпаднат под провокација. Што год да се случи, значи, колку год нас да не убедуваат тука за деслувањето на царот, во Европската унија го знаат неговиот став. Не е тоа дека сега ми се договориме со бугарите, ќе кажеме, е, Борис, цар Борис не бил ваков. Нема врска. Го знаат у Париз, го знаат у Лондон, го знаат у Берлин. Не е тоа некоја локална тајна, па сега ќе го скријат тука и ќе го протнат во Европската унија, као голем европеец. Но индикативно е само, се сложувам што кажу Албер, но индикативно е само што во целиот овој случај Европската унија некако тоа го премолчува. Тоа е тоа нивно делување, овие нивни провокации. Тоа е она што е индикативното. Затоа што бугарската држава наназад гледано, не знам, секојаш била конформистички настроена, тоа е секојаш гледала да се некако да се приклони, да се прилагоди кон ние што во моментот се посилни, помоќни, како би извлекла корист од нив. Значи, они се у принцип големи конформисти, да не употребува некој потежок збор. Е, сега, не верувам дека ако Европската унија е чиста во поглед на овие наративи, идеологии, како да ви кажам, на овој ревизионизам што се случува на незино тло. Доколку е чиста, не верувам дека доколку Европската унија реагирала кај Бугарија, дека Бугарија во старт немаше да се повлече. Тој ќе кажеше окей. Okay. Во време кога се актуализира една ваква личност од историјата како цар Борис Трети, додека нели бугарските политичари еве најавува и самиот председател на ова здружение дека ќе бидат поканети функционери од Бугарија, каде исчезна оние 100.000 бугари за кои што тврда дека ги има во земјава? Еве вчера на изборите видовме дека гласа под 500, значи околу, ако не се лажам, 461 бугарин гласаше на вчерашните избори. Мислам, каде се 100.000 бугари? Мислам дека на сите јасно ни е тука во Македонија, дека оние кои што се претежно, кои што ги формираат тие здруженија кај нас и така натаму, дека се, како да кажам,
левче бугари или евро бугари. Значи, тоа се фактички македонската пета колона, која што за извесни овие привилегии решава да потпише дека е бугарин, еским, не знам што, не знам што, и ја почнува да ја тера таа нивна идеологија. Значи, генерално е тоа, затоа кај нас немаше излезност, така да кажам, на тие што се кажува дека се бугари во Македонија на овие изборите, ниту пак ги видовме за време на пописот што беше. Што значи дека како и да завртиш, бројката нивна во Македонија, која што ни мафта пред очи бугарската власт, мислам дека е дел на нивна пропаганда и дека они тука нема да престанат. Но, одат на една друга варијанта, тоа го каже некој нивни политичар уште пред месеци или пред година дена, која рече, нас вика, ни е целта сега да ги преобратиме македонците, да се почувствуваат веднаш бугари. Нас ни е целта на подолг временски период да се одвива таа асимилација, 20-30 години. Како? Например, ти сега нема да влезеш во Европска Унија, т.е. ние нема да влеземе во Европска Унија, ние сме остаени на удар, значи македонците, социјала лоша, не знам, стандард лош, инфлација огромна, ова, и они со самото тоа, ако влезат нели во устав како конститутивен народ, што е тоа, мислам, лудило би било, ако некој го дозволи овде. И ако почнат да отвараат училишта, и они ќе почнат да нудат разни стипендии за сиромаштијава наша што живее у разни делови од Македонија, дај детето кај нас, еве ти плюс 30, како најавува 30 евра, 50 евра месечна стипендија, па можност да студира во Бугарија, па бугарски пасош, па одни навака натаму. Значи, тоа асимилирање ќе се одвива многу постепено. Морам да кажам се за ова. Прво, ми е многу ношалантно овде го прифатиме тоа дека прифатиле државјанство, дека морале. Не е баш така. Тоа го правеа и грците во Албанија, па не сите албанци таму прифаќаат да се произнесат дека се грци за бенефициите кои евентуално им даваа во Грција пензии и така натаму. И така да, ако овде се става браник на тоа дека евентуално може Бугарија да инсистира да ги асимилира македонците, тогаш не треба ношалантно да се гледа и на тоа дека голем број на државјани во оваа држава се изјасниле, ставиле потпис таму, дека имаат нешто до, не знам до кое колена е, ама тоа е предуслов. Ама не е изговор тоа, дека маката ги натера. Сите имаат мака во оваа држава. Така да не е тоа... Полесен начин за... Не, ама не требам... И тој лесниот начин ми е па да го, како да кажам, јустифицираме, толку лесно е морало тоа. Значи, ако значи се чувствуваат патриоти, па тука што треба кажа, слушај, го не иќам тоа. Така е, Алберт, апсолутно. Јас се слагам со тебе за значи, овие работи. Не ова... Значи, ова се случи во Албанија, бе. Ова се случи во Албанија. Имаш еден регион кој што зборуваше на македонски јазик или, како што велат бугарите, на бугарски јазик. Оваа држава многу малце интерес покажуваше за тој регион. Не зборувам за Пустец, зборувам за овој другиот близо до Дебарски крај, Голобрдо. Mm-hmm. Сеја у Голобрдо на цензусот во Албанија се произнесува дека се бугари, но тоа беше со, не беше со насилна асимилација. Как? Тоа беше со... Се, не можам ја, не сум ја тој арбитрот да кажам што биле тие, него бугарската држава, книги, помош, така натаму. Ја го разбирам тоа. Тоа е пропагандата, тоа е тоа непријателско делување. Ја го разбирам тоа. Ама треба малце тука да не се зема здраво за готово тогаш сите овие државјанства кои се привадени, да се каже, еј, слушај, ако се чувствуваш бугарин, најлегитимно е во било кој дел. Подсетам дека и таму имаше тврдења дека нели ги терале луѓето да се изјаснуваат како бугари на пописот. Не, ама не спорно е тоа. Ама не може никој да те натера. Може да ти дава инцентив, да те помага, да те, ама значи двете страни може да агитираат. Кој може да изабре на оваа држава, ако Бугарија агитира, да агитира и Македонија. Зошто во Пустец агитираше, во Голобрдо не агитираш. Ја имам свој идеи зошто тоа не го правеше во Голобрдо, може поради нивната вероисповест, но не го правеа тоа. И сега во Голобрдо имаш регистрирани бугари и тоа е легитимно право на тој да се произјасни. Така да, ако збориме за ризикот асимилација, за мене е абсурден стравот од асимилација. Сега знам за мојата заедница. Живела во Кралство Србија, во Југославија и не се асимилирале, иако имало такви
тенденции, значи во Кралство Србија, дедо ми не можел да учи албански, па дури и през името му го сменили, тоа не значило дека можеле присилно да го асимилират. Така да малце, сакам да ти кажам, Сашо, дека не треба да се промовира дефетизам или страв во народ дека некој може да те асимилира. Асимилацијата е доброволно чувство. Нашите кои одат во Америка, во Германија, нередко и се асимилираат таму. И тоа не е присилна, така да треба тука тоа ткиво, тоа чувство и таа само доверба да се зајакне тука, дека не може, ако не може ле насилно да ги асимилираат, замисли во држава која е суверена, колкав е ризикот некој да те асимилира ако ти не ичеш. Така да, тоа сакам да кажам. Генерално, не само да му реплицирам, генерално си управо, јас се сложувам со тоа. Но јас не ја подценувам моќта на пропагандата да врши, да внесе смут, збунетост кај дел од населението, од македонците, кои што не си ја знаат собствената историја, има многу такви македонци, и кои што едноставно, како да кажам, доволно се конформисти да веруваат се што ќе им кажат нели у партијата дека е така или не е така у поглед на ова прашање. Јас воопшто тоа не би го, зашто на времето Алберт, у времето на бивша Југославија, тоа се рачунало, се сметало за кривично дело кога некој врши субверзивна пропаганда, нели дали е таа про националистичка српска, про албанска, про бугарска, значи кривично дело е тоа. И ти нашиве македонци неколку месеци се значи се жалеа дека доаѓаат такви луѓе, нема да ги наречам од кој ков се, бугари тамо, кои што ја вршат таа пропаганда. И се ти, кој ќе отидеш кај население, да, генерално, мене не може никој да ми излеже да земам бугарски пасош или не знам Станко Петка или некој друг, но генерално ти кој ќе отидеш кај луѓе кои што едноставно едва и врзуваат крај со крај, кој ќе им ветиш школување за деца, кој ќе им ветиш пасош, кој ќе им ветиш работа во Европска унија, кој ќе им ветиш, сите немаат иста точка на топење, иако многу добро те разбирам. Но работата е што кај нас ништо не се правеше 30 години, тоест некој правеа, но сето тоа не одеше до тој степен, таа стоа само чувство, таа македонска свест да се зајакне. И кај нас затоа, да кај вас, вашата заедница е многу поинаку. Не, и да се охрабри. Да, и да се охрабри. Ти да промовираш кај традиционалниот македонец, дека он треба да се уплаши, некој ќе, како ќе го асимилираме? Не иде тоа така. Така е, апсолутно. Слушај, пази се од ова, пази се од она. Ама да се промовира обш страф. Сега ние ќе ја барам Европска унија да штити идентитет на една. Не иде тоа. Значи, разбираш, ја не го сваќам тоа. И не треба ни сограѓаните да го сваќат тоа. Треба да бидат внимателни на суверзивни активности, на овие инсентив се викаат тие. И кај сите заедници има така. Но значи, Државата, да, точно, но државата тука мора да излезе како патрон, да заштити од такви работи на населението. Мора да го заштити. Активности, верувам дека и сега се кривични дела. Ама не реагира, тоа е тоа. Еве, ние зборуваме за тие клубчиња кои што имаат нели имиња на фашистички соработници. Две години седиме тука ги коментираме, чече нема никаква реакција. Немам ја ништо против да имаат клубчиња на македонско-бугарско пријателство. Крсти го Христос, крсти го Христос Стоичков клубот. Крсти го, не знам. Верувам дека има бугари интелектуалци и таму сеа европски. Ама има, точно е, но нивниот глас не се, на пример, би било добро прифатено, но нивниот желев, добро. Но нивниот глас е проблем што не се слуша. Таму има паметни луѓе кои што зборуваат, но Сашо, овие избори ние не сме биле тема таму, воопшто не разговарале за нас. Таа, ти што ја спомна преска, таа проба, нели во предизборната кампања да ја импонира пак Македонија, они со таа, со тој наратив, они не влегоа ни у парламент бе бугарски. Значи, во Бугарија друга е што се прави перцепција дека Бугарите па главна тема им е како ќе бидат односите со Македонија. Значи во Бугарија не е тоа главно. Ти си било во Бугарија, сум бил ја. Значи немам ја лош пречек таму. Мислам, да, мислам дека мислам. Јас ова е моје мислење, значи мислам дека сме, не знам од кој причин или ај пак ќе кажеме знам, голем комплекс и таа тема Македонија и македонците за Бугарите секогаш ќе биде актуелна. И ние колку и да ги, како да кажам, да ги
да ги аминуваме, да ги ослободуваме од одговорност, дека сето таа го прави некоја бугарска елита која што е на власт. Па која би ја бира таа елита? Која Ајде, гласа? Да смениме тема, мислам дека значи, генерално е тој е тој сентиментот кон Македонија, кон македонците. Ако некој ја промовираш, ако некој го промовираше тој сентимент беше Каракачанов, а бе у парламент не влезе. Не бе човек еве ти, значи тој Бојко Борисов најмногу гласови добија во Македонија конкретно, нели од тоа 460. Не, спорно, види се аудио, спорно. Ајде да затвориме оваа тема, мислам дека имаме уште многу за што да зборуваме, освен на македонско-бугарските односи, имаме политички турбуленции и на домашната сцена. А Муслиу, ќе почнам со вас на оваа тема. За огнените од Дујко барат оставка од вице-премиерот Артен Груби. Се фотографираше со нив и Кастриот Реджепи, исклучениот пратеник од БЕСА. Можно ли е според вас раздвојување на два блока на Дуј во собранието? Добре, сега ја пратам таа политичка сцена. Да, знаете дека веќе најавуваат нешто такво, бидејќи не се исполнети нивните барање услови за да има едно председателство во партијата за да не одлучуваат индивидуално. Кој е присутна кај сите партии, може би тука необично што тоа се случува преку медиуми. Значи во сите политички структури имате групации кои се заинтересирани тие да бидат промоторите на партијата главните, нели, пошто политичките партии кај нас се вработувања, политичка моќ, било каква друга економска моќ. И ова е дел од таа внатрешна борба. Ако ги пратите, нели, изјавите од било која страна, ќе видите дека две работи кои се од обществен интерес се помене, битни, тоа е дали, например, има атак на лидершипот на таа партија. Двете страни се позитивни кон лидерот, така да нема. Затоа што смена на лидер на било која голема партија во Македонија е добро, евентуална турбуленција. Добро, ова што се случува во Дуј не е ново. Второто. Мислам дека околу 2-3 години веќе трае така на јавна сцена. Така, но јавно последните неколку години. Имавме сериозен инцидент со жртва во Кумановскиот огранок. Сеќавате дека еден човек и беше загина во целиот тој прст. Така да ова не е нешто чудно во политичките партии, сакам да кажам од општествен интерес. И второто, дали е под знак прашање владиното мнозинство. Мислам дека двете овие прашања кои се од општествен интерес се во игра. Колку год тие и да се спојат, не верувам дека ќе одат против мнозинството. Тоа, впрочем, и главниот лик на таа група, Изет Меджити, го каже и на интервју кој го слушаме, да, дека но, нема намера да го... Истиот Изет Меджити спомена дека опозицијата треба да поднесе интерпелација против Артен Груби, дека тој ќе даде подрж. Да, значи не е спорно тоа. Пак соработка со опозицијата, нели, во јавността се сваќа како соработка за многу драматично преминување на другата страна. И треба да има такви движења во парламентот. За жал, кај нас тоа е униформирана структура која гласа по партиски диктат. Така да е, во тоа не гледам ништо спорно. Неговите изјави укажуваат дека он не би атакувал на мнозинството. Значи, не е интерес на оваа група да се смени мнозинството. Туку се внатрешни политички борби. Како тие ќе завршат? Мислам дека зависи од умешноста на Али Ахмети, каков компромис ќе изнајде меѓу двете страни. Сепак се работи за сериозни политичари во оваа група, значи сериозни политичари кои придонеле за работата на таа партија, од другата страна имаме неоспорен лидер и он си има свои ставови. Така да мислам дека повише во рамките на тоа што ние као општество сме заинтересирани вака за теми, отколку што е од општествен интерес. Ви кажав, од општествен интерес тие две теми по мене се затворени. Нито они ќе го намалат мнозинството, нит некој од нив ќе атакира на местото на лидерот. А другото е све така, наша стандардна обштествена приказна, која сакаме да ја слушаме кој со кого, кој е поја, кој е еднак. Значи, може би треба малци да ги демократизираат и партиите, може би и фракционерството треба да го стават као дел од политичкиот живот, кај нас тоа многу многу го драматизираат. Тоа може сите исто да мислате. Сасески, сака да прашам Мицкоски, не знам дали денес кога слушнавте, кажа една реченица која што претходно имавме слушнато од поранешниот премиер Заев, вели здраво е Дуј еднаш да отиде во опозиција. Дали очекувате овие превирања внатрепартиски во Дуј да резултираат со губење на мнозинство со некаков потрес во коалицијата? Не, мислам дека единствениот модус за обстанокот на Дуј е Али Ахмети, тоа е тоа врзно ткиво што го, тоа е таа жила куцавица што вика црвите што го држи Дуј на во збир.
и дека нема имаше некој муабет нешто да се да го сменеле доволно, мислам дека доколку би паднал Али Ахмети, ќе се случат две крупни работи. Прво, таа партија ќе се растури од внатрешни судири многу брзо. Тука ќе се јават многу нели крокодили кои што ќе сакаат да земат дел од барата од пленот. Тоа прва работа и втора работа целокупноста, интегрираноста на ДУИ на чело со Али Ахмети е голем залог за обстанокот евентуален на СДС на власт. Тоа име како еден вид на овој на голем џокер или ас во ракавот. Или обратно кажано, како да ви кажа. Што значи дека многу е сепак уште тешко да се очекува дека у некоја наредна влада дека ДУИ би ја изгубила власта се додека Али Ахмети ги држи конците во своји раце. Видовме дека е најопасниот играч на македонското политичко небо. И не само тука, и пошироко регионот. Муслио, додека сме кај ДУИ, сакаве да прашаме околу одлуката на министерот за образование Етон Шакири за одобрување на букварот за правачињата албанци во земјава, но истиот од кој учат дечињата во Албанија и во Косово, дел од јавноста и од политичарите го оценија тоа како ДУИ дека работи за интегрирање со албанците во Албанија и Косово, а не со албанците во Македонија. Дали се согласувате со оваа теза? Албанците сите кај што се не свето зборуваат со јазик чија прва конференција била убитола, например. И не е тоа спорно, ниту Албанија се буна дека првиот конгрес албански на јазикот бил во Битола. Унифицирано. Тоа е еден јазик. Тоа исто кога да ми кажете дека ако носите буквар во Преспа, од тука, дека тоа влијае врз интегрираноста на македонците во Албанија. Проблематизирањето беше значи, околу суштината во тој буквар, значи, како може... мојата држава, мојот јазик во мојата држава и така натаму. Ама тој може, мора дете предноста да учи за нацијата. Мојата држава. Ама мојата нација, мојата држава, мојот народ не се исти категории. Мојот народ е албанскиот народ. Се мојата нација е Македонија. Так. Така да треба, мислам, да прават од оваа тема е реално без врска. Добро, затоа што ова видиме нели букварот. Сакам да кажам ова иницијатива на албанските јазичари, има нешто спорно во него. На албанските јазичари, пошто албанците зборат, ми го нарекуваме унифицираниот албански јазик. Затоа што си има историја целата таа работа во одредена период, мислам 70-те години се унифицирал јазикот, не знам точно која година, мислам 74-та била, се унифицирал јазикот затоа што има две големи наречи албански Геги, Тоски, тој се унифицирал и тој е унифицираниот јазик. И сите го учиме тој јазик. Во Македонија го пишуваат автори. Бугарите не ви кажат дека е бугарски. Да, не драма околу тоа. Види, имам теорија и за тоа. Мислам, наивни се тие теории за јазикот, која е кодификација. Ама види, па мене пак не ми е јасно зошто кај нас се прави драма околу кодификацијата. Најстариот албански пишан документ е формулата на формула пак земи, значи на благословувањето на албански и таа е 1000 и некоја година, а албанскиот јазик е кодифициран во 21 век, 20 век. Така да. И тоа не значи кодификацијата и формирањето на јазикот нема врска едно со друго. И кај нас направивме драма зашто бугарите викаат кодифициран. Па бугарскиот е кодифициран 1899 година. Тоа не значи дека не постоела. Дека не постоела македонска свест претходно, како што така да, или песни народни, така да. Велам кај нас многу дефетистички сите чинители му приоѓаат на ова прашање. Ќе каже Каракачанов дека е кодифициран 46-та и овде у депресија паѓаат. Па тогаш е кодифициран. Не, они друго зборат. Не, знам што зборат. Они го признаваа тоа дека е кодифициран 44-та, но вела дека претходно не постоела македонска свест. Ама не може да се кодифицира нешто 46-та ако постоел јазик. Па така да, да. Значи, ако го кодифицираш, тоа значи претходно постоел. Добро, и така, контрадикторно, сепак да привлекува негативни емоции. Па е за правење, затоа што они фактички тие негира постоење на македонска свест. Ам не, ама ти само што не одговори со тоа дека кодифициран е бугарскиот 1899 година. Што бил пред тоа? Бугарски бил. Така да треба, не треба многу дефетистички тоа, сакам да ти кажам. Не треба многу со паника, со страв да им се пријаоѓа на работи. Не, па ти кажам зашто беше паниката. Не беше што вела дека кодифицираниот постои од 44-та. Не беше тоа паниката. Паниката беше што ти негира се предходно. Имаше ти јавни личности кои кодификацијата ја гледа како ризик. Абе, кодифициран е
Без стручна добро, работа, тоа... се кодифицира. Никем да го коментирам. Е, друго беше проблемот. Јас слушам песни народни, зашто некој не каже, па тие се стари песни. Шо они вика, наразе... дојде Тито и вас ве направи македонци. Е, до тогаш бевте бугари. Тоа беше проблемот. Ама, види се, ја ова неколку пати сум го кажал по... По телевизија влези во Google, напиши српски кралј албанског порекла, сте изгледа Скендербег. Значи, има во Србија одредена група која вика дека Скендербег бил србин, и ние не паѓаме у несвест за тоа. Ние сме створиле значи, идентитет албански околу таа личност и други личности. Нормално, ама тоа не е официјална може... политика. Ама, тоа не е официјална политика на Србија која што тебе те држи во еден вид на, на кожурецка што не можеш да мрднеш. Да може и Вучич тоа да го каже, нема албанци да паднат у несвест, затоа што ние тоа го знаеме, бар така сме, ние генетика не правиме, таа свест народ, национална е формирана околу некои личности и тие колку год некој друг да ги приграбува, не прави тоа паника кај албанците. Значи, и албанците се соочуваат со некои ризици, има асимилација. Не е тоа нешто што го нема кај малите народи. Добро, почнавме со темата за албанците и за да. Букварот, но пак стигнавме до бугарите. Еве, тогаш ќе искористам ова прилика да ве прашам. Прво вас, Тасевски, Левица најави деновиве дека ќе поднесе иницијативата за референдум во собрание официјално. Доколку се реализира, дали сметате дека може нешто на подобро да се смени, бидејќи нивната цел, како што кажа, е да се тргнат сите бугарски барања кои што, нели, метнати во францускиот предлог, практично во заклучоците кој што ги изгласа собранието, или ќе биде една скапа политичка авантура која што нели треба да има висок цензус за да биде успешна. Знаеш што е само проблемот тука мене што ме загрижува, не малце логички да му пристапиме на оваа работа, на оваа така да кажам цел на левица или акција што ја преземаат операција. Знаеш што е проблемот, така пластично да се изразам. Тоа е како ја и ти сега да се договориме да влеземе у некоја казино у Лас Вегас и да ај ке влеземе у казиното Таратајка ќе го направиме. Значи влагаш у туѓа куќа кај што постојат нивни правила на игра и со да веруваш дека ќе го испразниш казиново треба да си како да ти кажам ненормален. Многу голема постои опасност дека додека се ова квислишка гарнитура на власт, мислам на овој СДС, значи во наводници македонската партија која што владее нели со Македонија. Зашто во наводници? Уста, па затоа што не покажа дека ги заштитува македонските интереси во таа смисла. Значи да влезеш у нивна куќа со нивни правила на игра и да се надеваш дека тој референдум може да успее само тука мене ми е знак на прашање. Инаку сметам дека референдум треба да има, тоа е нормална демократска процедура у било која земја, Швајцарија за секоја банална работа за дали кафево е помалце црно ќе биде или повеќе црно референдум прават, како да ти кажам. Но кај мене постои сериозна загриженост затоа што видовме дека еден неуспешен референдум како мајсторски го преиначија дека е не знам каков консултативен, само колку да не се испочитува желбата на повеќето кои што го игнорира, практично го бойкотира и за да се спроведат некои работи кои што одеат директно против македонските интереси. Е сега, сум за референдум. Јас, ако има референдум, ќе одам, ќе го дадам мојот глас и тој глас ќе биде контра договорот со Бугарија, овој договорот на Бугарија, значи, кој што нели сега стои завид кам во амбалажата на некој француски предлог, а уствари тоа се сите тие непринципиални шовинистички барања на бугарите кои што ни ги поставуваат уне за 3-4 години, но сериозно сум загрижен за неговиот исход. Привршуваме во неколку секунди, мислил, ве молам, значи, прво... само за обратно ќе ви го поставам прашањето, ајде. Доколку председателот на собранието Џафери ја отфрли иницијативата како претходната на ВМРО-ДПМН и да е гласи за неуставна, најави од левица дека ќе продолжат со активна блокада со поддршка од ВМРО-ДПМН, дали тоа би било во обвет во нови ова избори? Со активната блокада малце треба да рефлектира сите тие пратеници, ако сака да прават активни блокади, тогаш треба да се откажат од таа работа. Ми немаме парламент у оваа држава за да е он блокиран. Ова е генерално мојот став за тие активни блокади. Тие може да ги менувате како сакате. Ама тоа е абсурдно. Ние да трошиме као општество за парламент во парламентарна демократија, он да биде блокиран. Значи,
што е за мене неприфатливо. Да кажам за референдум. Да, значи нема договор со Европската унија во која нема бугарски барања. Бугарија е дел од Европската унија. Ме со било која Европска комисија да се договориме за било која рамка, таму ќе има бугарски барањ затоа што консензус им треба. Мора бугарски барањ да има. Мислам дека ова е најмеката можна варијанта во моментот. А да беше толку драма договорот со Бугарија, можеше ваков референдум да се иницира 2017 година. Добро, така, не е ова конкретно против договорот за добрососедство. Против делови од тој договор кој ни го оптеретуваат. Собраниските закуќи. Ама види, кога ќе подпишете договор со некоја држава, треба да го имплементирате. Така да не можеме ми да кажем не е против договор со Бугарија, туку против ова, ама договор со Бугарија што? И тој треба да се имплементира. Трето, сега да кажем дека... Прво, не верувам дека би бил успешен, но исто така тие кои го иницираат треба да размислат. Ако опозицијата за референдумот за преспанскиот договор го користеше наративот неуспешен беше затоа што повеќето граѓани беа против преспанскиот договор, може да им се случи истото. Ако излезат 500-600 илјади, па власта да каже, е, 1.200.000 беа за добрососедските односи и не излегува, го игнорира. Така да треба малце поозбилни политичари, поозбилни тебе, а не да прават политиканство дневно, кој нам не остава последици, морам да го кажам ова. Да имаше храбри политичари 91 година, немаше да имаме ми 120.000 граѓани со бугарски пасожи, може би ќе имавме 250.000 бугари кои у меѓувреме ќе земеа македонски пасожи, така да секој чин политички има и своји последици. Да. Има уште многу што да зборуваме, но не истече времето. Ви благодарам господа за гостувањето во Само вистина, вам почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое не следевте, останете со Канал 5.